civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Мислам дека тоа што и вие и другите говорници веќе го поцртавте на самиот почеток е навистина го врска со зелениот договор на Европската Унија, како и зелената агенда за Западниот Балкан. Нема сомнеш дека тие постојат и дека се инкорпорирани во агендите на земјите, но и при исто така се и приоритет. Мислам дека било умно се каже дека ова е одлична можност за регионот. Но од друга страна, постојат толку многу теми кои што ги предложивте за овој состанок, би било тешко за мене да се фокусирам само на зелената агенда. Без да се фокусирам на оно што е клучно за Западниот Балкан. Да не сакам да кажам дека зелената агенда не е битна туку, дека проблемите во врска со национализмот и дискриминацијата се тука и се нависти на битни и не ги носат нашите земји и обштества заедно, поблиску. Прашањето за мене би било кој се бори или кој треба да се бори против дискриминацијата и национализмот и како тоа се прави. Пред да се обидам да одговорам на овие прашања, мислам дека треба да се подсетим себе си за сето она што го сведочиме ни целиот Балкански регион. А тоа што го сведочиме, она што се случува во Балканскиот регион, не е мир, туку е недостаток на војна. А прогресивните лидери, било од политичкото или од цивилното обштество, се мачат да се борат против овој вид на политичка ароганција и нивот. Мораме да се подсетиме себе си дека тоа што го сведочиме е длабоко поларизирање на сите политички спектрови на обштеството. А подобри претензиите се шират ни сите земји на Западниот Балкан. Најскорите примери беа претензиите во Црна Гора и Црна Гора и Србија. Исто така имаше закани, и тоа закани кои што се зголемуваат кон Босна и Херцеговина и нејзиниот мир и стабилитет. Потоа имате притисок помеѓу Србија и Косово, веќе видовме воени авиони, хеликоптери, тенкови и војска. Тоа беше демонстрација на моќ. Ова се само некои од развоите кои што луѓето на моја возраст ги подсеќа на крвавите војни кои што ги имаме во регионот во 90-тите години. Што има катастрофални консеквенции за повеќето земји на Западниот Балкан со 100 000 починати и умрени луѓе кои што бегаат од своите домови како избеглици, распространети низ целиот свет со многу жртви на силување и од други видови. Да се вратам на оно што го кажавме во почетокот. Значи, не можеме да бидеме само гледачи во нашите земји, во овој регион. Колку и да звучи лудо, додека национализмот расте, додека ние се дочиме како ултранационалистите и авторитарните лидери ги експлоатираат нужните
na slabosti, za da može da, da si go gradat, svet патронажен, на нитворк и сето тоа делува сериозно врз нашите обштества. Не гледаме многу политички субјекти во регионот кои за време на нивните изборни кампањи, дали се тоа председателски, парламентарни или локални избори, дека се вклучуваат во искрени и недосмислени контакти со своите граѓани, на конкретни политички програми кои што наводно ги имаат, ниту се обедуваат да ги адресираат сериозните проблеми пред граѓаните, почнувајќи од невработеност, корупција, елементарна деградација, слабо образование, слабо здравствен систем, но и слабо водење правото. Тоа е нешто што го гледаме во секоја од овие шест земји од Западниот Балкан. И за повеќето од овие политички субјекти, за жал, во срцевината на нивната кампања е националистичката реторика која што се предлабочува уште повеќе и ствара уште поголеми раздели и во политиката и помеѓу етничките групи. Како што веќе рековте вие, Џабир, нема веќе локални избори. Се е глобално, се е геополитички, се е сништа. Кој што политичките субјекти ги градат, но без конкретни докази дека постојат програми, планови и делувања кои што сака да ги успостава за да ги подобра животите на граѓаните. Не сакам да генерализирам овде, бидејќи секојаш има исклучуци. Има добри страни, добри партии, добри лидери. Но она што го гледаме, дури и кога зборам за борба против корупцијата и организираниот криминал, тие секогаш ги метнуваат тие етнички компоненти дека тие се вмешани во корупција или во криминалитет. А зелената агенда во овој случај е крајно политичка, исто така. И ние ова го сведочиме. Има премногу докази во врска со ова. Од енергетска безбедност до зелена енергија. Од градење па и дозволи за зелени енергетски компоненти. Па, исто е проблем кога треба се воведе соларна енергија, па и газ. Гледаме дека наративите и политиките не се фокусираат на вреднување кои би биле придобивките за граѓаните, туку најмногу какви придобивки ќе имаат самите тие за да ги протуркаат своите политички цели, вклучувајќи ја и нивната политичка ориентација, би рекол. Како што се некои кои гледаат кон Европската унија, други гледаат кон Кина и Русија или било која друга земја. И ова е нешто што ги спречува нашите општества да имат подобра иднина. Но има уште едно посуштествено прашање. И затоа, ако веќе збориме за едно зелено општество за сите, и мислам дека е многу мисловна тема или наслов, треба да се прашаме себе си, кога ние во сите овие наши земји направивме, подготвивме централно кон политички кампањи и кренавме теми во политичкиот и јавниот дискурс. Правата за представувањето на жените, на младите, на маргинализираните групи, како и други,
социјални групи кои што се подредени во општината и зошто тие не се едни од проблемите кои што, за кои што збориме или пак ги адресираме малку почесто. Мислам дека во околностите во кои што сме сега, кога веќе збориме за едно зелено општество за сите, мислам дека треба да збориме или пак да се фокусираме повеќе за едно зелено општество за сите земји во Западниот Балкан. Тоа ќе значи дека ќе мора да се зближиме, ќе мора да градиме доверливи врски помеѓу нас и со работа. Ни треба да ги идентификуваме и да соработуваме со нашите соработници од регионот и од Европската Унија. Треба да учиме едни од други. Треба да градиме и напредуваме социјална кохезија. Разбирливост, и како што е одговорите порано рече, ќе треба да ги собереме сите луѓе кои што ќе може да се борат против национализам и дискриминација. Но за жал има многу од другата страна и стануваат се помоќни овиедено е. Но, мислам дека ова е единствениот пат напред. Мислам дека ова е единствениот начин не само да бидеме горди со стеснување на просторот за тие кои што не сакаат моќи просперитет за нашите општества, за нашите земји и за целиот регион. Туку, навистина да се ставиме себе си во ситуација каде што делувањата и зборовите значат. Се разбира, ова има своја цена. И секако ќе има лични колективни консеквенции, ако така делуваме. Ние гледаме активисти и медиуми на цивилното општество како се казнувани, осудувани, па дури арбитрарно им се однесуваат авторитетите. Но, од друга страна, доколку ние не успееме да реагираме заедно, консеквенциите за нас и за нашите семејства и за идните генерации ќе бидат уште поголеми. Сакам да дојдам до последната точка пред да привршам. Значи, навистина е посебно да се видат примери на комунитети од различни средишта кои што ги анализираат на темите и проблемите во врска со околина. Тие се сближуваат и делуваат заедно за да ја заштитат околината од деградација, од ѓубрето, од отпадот, дури и од тие хидроелектрани кои што се добиени преку корумпирани процедури. Мислам дека тоа се луѓе кои што треба да ги поддржиме и да, да се градиме заедно на нивниот пат на успехот и да идентификуваме се повеќе слични иницијативи и да заработиме, да работиме со нив. Значи, основајќи од зелениот договор и зелената агенда, но да не збориме премногу во врска со тоа, можда не звучи убаво, но мислам дека добро е било да се збори што ги држи нашите општества и нашите земји од воени и зошто денес, 20 години по самитот во Солун, немаме повеќе надеж дека процесот за интеграција во Европската Унија дел од кој треба да демонстрираме реформи, вклучувајќи и зелената агенда, се теми, битни теми кои што ќе треба да ги адресираме. И тоа на многу по-битен начин. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.